Борец не стъпуват Мустафа, Ристовски, Филип, Стойменовски, Стойчевски, Коцев, Прелчец, Фернандо, Ристовски, Марјан, Ристевски, Станков, што се били наострени и почетоко на мечот, значи се вие таа Стойчевски, и Реков, Горнер и Поволен за... И сепак бараат удар во рак, но ово да едвар на скратен корнер за фудовете на Борец. Бара тука фудовете на... ...изведе овој слободен... Не, препушта на Фернандо. Е, префрла со глава таму. Таш. Не, сега можност. Грешка таму, не внимателен тоа три. Еве го сега, Ристевски. Убаво кон капитенот Прелец. Вестинска шета. Убаво капитенот Прелец се обиде кон непронетиот дел од мрежата да пласира, но за среќа на... Убаво за тоа трчина, тоа беше со кради на што пово. Еве го сега Прелец. Го следи таму бети ова и убаво потегна Прелец. Прелец и натаму. И 1:0. Водство на фудбалерите на Борец. Во 19-та минута, откако Прелчев се заврши капитан сета работа, а го заврти тука про 5 метри пригод на му, на Реджепи. Ева ќе погледнеме уште еднаш Прелчев по лева страна, убаво го пронајде Станковски, кој вече си од тешка позиција успеа да фасира топката во мрежата на Шкендија. 0:1. До Бесарт и Брејми, нема тука подвоен Бесарт, но и натаму Бесарт и Брејми. Остави и нога се подочи, надмина и баже Илиоски. Нема тука офсет за Бесарт и Брејми, Бесарт и Брејми, но се пак му. Ториев. Мува кон Ахмеди. Ахмеди кон Дориев, Дориев во позиција и се пак статива. Тодруник беше, наистина, штета што овој удар на Дориев не заврши во мрежата на Мустафа. Дориев, нивен распоред. Ово изведен центар корнерот, но сепак на место таму Стојчевски, уште поведнаш на фрлена топка на... И 1:1, сепак Дита, најдобро и највисоко скок на нова нафалена топка. Зрамнување 1:1. Ново влезениот Бруно Дита и фудбалерот како победник. Ја взема таа топка и еве сега невнимателен таму Дита стрелец од незраначкиот гол, Фернандо. Елчец, ова потек по Станковски прилој, но... Ова не знам потек на Истески овај пат. Еден од Прелчец. Ева Станковски. Жол картон за капитенот Бејтулај. Дали можеше Станковски да продолжи играта, но сепак тоа е прв убаво извен корнера. И сепак Бејтулај крај напад. Комбинираат ли? Одлично потек, нема само таму, нема кој да ја проседи ова одлично. И мери, каква прилика овој пат пропа. И мери. Ахмеди. Ахмеди. Тотре. Павич по левата страна, удар на Павич и затоа на вистина, одличен удар на Павич.
Evo, ušte jedna će vidim ova akcija kako već ubavo program slobode na sprotivnata strana zamenio Tapavić, kapiten od Prelčec. Ako uspeše nego da progre, evo se ja skratim Prelčec po prilika. I u intervencija uspešna na Red Džepi. Anova 1-1, biješe u telo to i završi to drvo, nalazite na monot Red Džepi. Proigran je Sepak Risteski, ubavo na fenu topka. Ubavo na fenu rati tamo, Sepak do pev. Odlično dvojno proigruvanje i ušte po dobre intervencije i na Red Džepi spasi sigurno pogodom. Odlična kombinacija, dvojno proigruvanje na povete na Sepak. Brejmi, odlično, navistina i na tamo. Nemo je še udvojn, veše tu kapesiti brinim, Ahmeti nad goloka. Uspije da iskontrolira ta topka, ova topka, kapiten od Prelčec, i na tamo Prelčec, gleda koga da proigra, no sepak do PF, PF odlično potek, no sepak, sepak, uva ona fane topka do Besarti Brejmi, sola, 60 sekundi, greška svega na Ahmet. I kraj na meču, to cvirova sujeta Igor Stojčevski, 1-1. I...